Благодарам. Јас би сакала представникот на Министерството малку подобро да ни образложи, бидејќи сум убедена дека и земјоделците кои што се заинтересирани за оваа проблематика, не им е јасно што, впрочем, вие носите. И како што кажа претходно мојот колега, на нас пратениците не е јасно кој ќе ги плаќа овие земјоделски инженери. Од она што вие го кажавте, сватив дека ќе формирате ново административно тело. Ако не е така, тогаш треба да ни објасните. Зошто тогаш би служи Агенцијата за поддршка и развој на земјоделците? Тоа е еден орган во состав на Министерството за земјоделие. Океј. Добро, во ред, институција која што треба, имено во нејзините надлежности, да ги советува земјоделците како да дојдат до оние така наречени европски пари. И не само тоа, добро, во ред, и ги знаеме сите тие услови колку се тешки. Да го расчистиме прво ова. Значи, ќе вработувате административци, тогаш треба убаво да ни објасните што е ова, прво, кој ќе ги плаќа, многу важно, да не ја зголемуваме администрацијата, уште поважно. И морам да ви кажам дека како представник на Министерството за земјоделие, мислев дека преку европски прашања, комисијата на Европска комисија, ќе најдете европски начин. Европски да ги реконструирате нереконструираните канали за наводнување, затоа што деновиве најголема мака на земјоделците од крајот од каде што доаѓам, Овче полие, втора житница во Република Македонија, е немање на вода. Системот не работи, многу добро знаете, ако не знаете прашајте. Доаѓаше Љупчо, се сликаше таму. Николовски, да, се сликаше. Ама ништо од неговото сликање не протече вода. Прво тоа. Второ, откупот на земјоделските производи. Да не ги вадам сега стенограмите, да не ги вадам како ветуваше прво апашот од Струмица Зоран Заев, колку многу ќе ги откупува земјоделските производи. Зошто немојте да се вознемирувате? Апсолутно е ова вака. Одете во Свети Николе, дојдете во Овче полието, па да видите, не вака, не од тука, дојдете во Свети Николе и во Овче полието, па да видите со што се соочуваат земјоделците. И не само во Овче полието. Во сите останати градови, од каде што се финансира буџетот на Република Македонија преку тие индивидуални земјоделци, преку тие фирми и така натаму. Дали знаете дека не функционираат каналите за наводнување? Дали знаете дека е суша? Дали знаете дека пченицата не може да им ја откупат? Дали знаете која е цената на пченицата? Не знаете, секако дека не знаете. Или пак и да знаете, не ви интересира. Советодавно тело. Ајде да видиме, еве нека ни одговори представникот на Министерството, може би е добра идеја. Ама за овие 7 години не видовме дека нешто функционира, дури интервентниот фонд, нешто што ние како ВМРО ДПМН го предложивме, еве не функционира. Го земавте како идеја, окей, во ред, само за да биде добро за земјоделците, ама ништо од тоа. Со што се занимава Министерството за земјоделие? Дали им помагате на земјоделците? Суштинската задача, мислам дека беше на агенцијата да им помага на земјоделците во советите. Но што им е потребно на нив
еве нека се симне на терен и министерот и останатите и да видат со што во моментот земјоделците се занимаваат. Откуп, немање на откуп, немање на вода. Немаат вода, протекува водата, не е пипнато, шајка не е ставено на оние расипани делови на каналите во системот на Овчеполијето. И тоа е европски пат? Не, секако дека не. Апсолутно не. Би сакала еве да ја расчистиме маглава пред да гласаме како пратеници, дали ова е уште една гломазна административна мерка за да вработите нешто пред избори или пак е навистина идеја која што еве ние како пратеници не сме ја сватиле суштината. Благодарам.